Counter-Strike почна да играм од 2015 година, каде што за многу кратко време сфатив дека можам да направам кариера која што ќе може да ми донесе подобра иднина понатака во животот. Ситуацијата во Македонија со еспортот би оценил како доста со голем потенцијал, но не доволно развиена се уште. Мислам и сигурен сум дека има доста млади таленти кои што се уште не се одлучиле кон градење на својата кариера како професионални еспорт геймери, кои што би можеле да напредуваат и да се покажат во најдобро светло како за самите себе, така и за државата. За да се достигне тоа ниво на што се вика една подршка што ја имаат европските земји во сферата на еспортот, пред се треба да се прават турнири, да има подршка за сите оние кои што сакаат да ја посветат својата кариера во еспортот и секако да има напредок од самите ентузијасти геймери кои што имаат желба да постигне некој резултат. Бидеме искрени, тука говориме за голем број на наши геймери, наши еспортисти, кои што треба дефинитивно да им се пружи, да им се даде поголема поддршка од страна на државата. Да кажеме, тука би кажал дека е еквивалентно на нашите најдобри спортисти, кои што во неколку последователни години во Македонија ги бранат боите на нашата држава, гордо го нашиот дрес.